вам дека повторна средба во брзо време тука или во Солун или каде биде да биде. Твоите силове герои. И македонецот е му е ветено да дарува светлина каде и да оде, и ако е последиме историјата ќе видиме че македонецот само е носи таа светлина. Сија лида поцрнели погроздели. Голубурјани се од најстарите жители во Албанија и во Балканов. И тоа мене ми е пренесено од моите дедовци. И јас се гордеам дека сум најстар македонец мијак во Балканов. Свари 300 грама да зајари. Во Егејска Македонија, еден чичко во Овчаран ми рече вака: Македонија е идеја за спасение на светот. Македонија не е материјално, не можете да ја земете и да ја откраднете. Таа е дух бесмртен, таа постои во Божјо време. И затоа секој од нас, Македонија нема што да чека повеќе. Треба да се исправи, да ја зборува вистината, да пееме, да го славиме Бога. Тоа е Македонија. И во кршти завет.